Здраво, ова е 194-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остарувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Кода на Шан Хедер, во кој станува збор за Руби, глумена од Емилија Џонс, која е ќерката во семејството Роси, единствената која што има можност да слуша во семејството на глуви. Кога семејниот риболовен бизнис ќе биде соочен со потешкоти, Руби ќе се најде во незавидна позиција, растргната поради потребата да остане покрај своите родители и да им помага во рибарењето или да продолжи со незината страст пеењето, односно да се запише на Беркли и да се усоврши како пејачка. Секако дека ова е филм за создравање, односно coming of age дело, во кој императив е протагониската да се преобрази како личност, носејќи ги тешките животни одлуки, водена од креативните импулси, потенцијал и музички талент, наспроти потребите и одговорноста кои ги бараат членовите на фамилијата. Впрочем, не е лесно на Руби со прострелните навреди и преписките во кои влегува со популарните девојки кои се обидуваат на секој можен начин да ја омаловажат, дали поради мирисот на риби или поради симпатијата. Лесно може да ја впишеме во маргинализираните ликови, но нема доволно како неја за да се направи друштво на отпишаните во филмот со средношколски комични сцени во манирот на каноните на Џон Хјус со помош на музички секвенции. Како тематска одредница, пеењето е доста тенденциозна проблематика во семејствата со глуви, баш поради тоа што немаат можност да ја согледаат посебноста на нивната ќерка и стремежот да се усоврши на тоа поле, но несомнено дека оваа проблематика на ненаоѓање на разбирање може да се рефлектира на друго рамниште, односно да се даде една општа квалификација на метафора за кој да е нагонски порив што го чувствуваат младите, кон која и да е професија, која им делува страно на родителите и немаат разбирање за посветувањето на животот на неа, но со процесот на согледување на страстното ангажирање и вложениот труд во усовршувањето, вежбањето и надоградувањето, доаѓаат до согледбата дека нивното дете не мора да го оди нивниот зацртан животен пат, кога е потполно способно да си трасира собствен и да се носи со предизвиците кои ќе се појават насреде патот до успехот. Да би можела Руби би се клонирала за да биде присутна на двата фронта, но во животот мора некаде да се пресече и да се донесе неотповиклива одлука за свое добро или за доброто на другите. Мора да го погледнеме делото и од друг аспект, односно конципиран е како ремейк на францускиот филм The Bélier Family од 2014 година со истата премиса, кај што делото е врзано со началата на преповторувањето на шематските решенија, донесени од друга авторска екипа, за да не делува недоследно, меѓутоа ги научија и лекциите од корпусот на негативности кои ги доби тој филм, во контекст на ангажирањето на актери кои слушаат за да глумат глуви, со оглед на тоа што оваа заедница има само зададена цел да доаѓа до констатации кои се составен дел од асортиманот на критичарите, односно потенцирајќи дека само глув човек може доволно убедливо да се носи со улогата, што е невидена глупост. Според нивните мерила самоубици смеат да глумат убици во филмот. Тука согледав дека преголема слобода си земаат со нивните неумесни коментари за нечи перформанс, што е нефилмска компонента, така што тој коментар исто како и коментарот дека не морала девојката да биде музичарка за да не се навредил некој, се според мене комплетно излишни коментари кои немаат допирна точка со квалитетите на едно дело, па затоа ќе биде заобиколена оваа согледба и ќе му придам на делото од аналитичка призма. Во денешно време сите сме кревки, нежни и лесно навредливи, така што уметноста која треба да провоцира, да навредува и насилно да прикаже постоење на друга страна на вистината се соочува со секакви небулози. Најголемиот проблем кој го имам со филмот не се однесува на неговото осмислување, туку на техничката реализација. Факт е дека ова е глорифициран халмарковски фамилиарен филм, но истото тоа се и Спилберговите филмови, за чија што реализација се потребни стотици милиони долари, за разлика од Кода. Така што не можеме да имаме селективен пристап во формулаичноста на сценаристичките чинители. Мене ме мачат снимките на дневно светло, кои на наивната предлошка на дејствието натежнуваат кон нишките на семејниот лайфтайм филм, наместо да се долови позначителен, автентичен ракурс. Не сакам да го добијам тоа мнение, но во неколку наврати ми беше тешко да ја направам диференцијацијата помеѓу тоа што го гледам и останатите семејни филмови. Од друга страна пак овие флоскули го чинат делото да биде одличен репертоарски филм,
популистичка творба која ќе ги добие срцата на широките маси, констатација која се докаже на дело оваа година на Sundance. Имено, филмот беше добитник на 4 награди на фестивалот од публика, за режија, ансамбл и гран при од жири, што доведе до најскапото купување на филм на Sundance со фамозните $25 милиони од страна на Apple+. Ансамблот е најсилниот аспект на филмот, кај што со одветно избраната актерска екипа убедливо делува како една целина, која е поставена пред големи предизвици, кои ги наметнуваат алчните откупувачи на риба, кои преевтино ги откупуваат рибите и поради тоа што немаат конкуренција ги ставаат риболовците пред свршен чин, а семејството Руби се бунтува против нив. Емилија Џонс соодветно се носи со зададената улога на девојка насреде живот на раскрсница. Фактот што филмот ја искористи активната сексуална сласт помеѓу родителите одлично функционираше во комичните ситуации, кај што хендикепот уште еднаш беше занемарен во секојдневните потреби на родителите на Руби, кои очигледно дека имаат неизмерна и безусловна љубов за членовите на семејството. Сепак, глувоста има своји лимитации надвор од рамките на семејството. Секако дека има конфронтација помеѓу братот, кој смета дека сестра му е привилегирана, а неговиот удел е потценет во фамилијата и родителите се горди со Руби, но свесни стануваат дека ја растргнуваат помеѓу наметнатите обврски и нејзината среќа и исполнение, односно себереализирање. Да ја поздравам костимографката, која што партнерот во и вон дуетот на Руби го има облечено во мајца King Crimson и тоа на албумот Discipline, кој сум го слушал јас кога сум бил во средно училиште. Не знам колку тој избор работи за ликот, но мене ми беше убав вовед во прогресивниот рок-н-рол. Доволно ја кудев кинематограферката за неинвентивниот пристап на кадрирање на дневно светло, да кажам и по некој пофален збор за неа, ако имам на располагање за неинвентивната визура воопшто. Верувам дека тоа школско кадрирање план-контраплан доаѓа од лошите навики кои ги стекнуваат фотографите кои работат на телевизиски серии, кај што важно е да се заврши на време со снимањето, а не да се направи впечатлив кадар за паметење. Филмот е исполнет со диегетска музика, но воочливо е и елегичното пиано, за засилување на погледите во тенденциозните сцени на композиторот на Sucker Punch и Teen Spirit, Мариус де Врис, кој има работено на бројни мюзикли. Функцијата на музиката е еднородна, односно треба да ја следи линијата на емоционалниот набој и адекватно да го засили. Во сцените додека го читуваме знаковниот јазик, можеме да наслушнеме звуци од пристаништето кај што се одвива дејствието. Монтажерот Гералд Брисон може да работи исклучиво со материјалот кој ќе го добие на располагање, така што тој не може да прави чуда ако има дирекции да создаде јасен и линеарен тек на дејствието, за да може да го разберат широките маси. Монтажната секвенција на I Fought the Law на The Clash секако дека беше добре дојдено мотивационо освежување во филмот, кое сведочи за непокорот и посветеноста на Руби. Режисерката Шан Хедер долови една срцепарателна приказна која ги сосредоточи и експонираше емоционалните квалитети на делото и го затопли срцето на секој гледач. Иако светското внимание го привлече со забавниот филм Талула од 2016 година со Елен Пејдж, таа идеја за непознатата бебиситерка која го чува бебето на богаташката за да може да си ги задоволи своите каприци, ја иницираше со нејзиниот краток филм Mother една деценија претходно. По него го снимаше краткиот Dog Eat Dog со Зекери Квинто, кој се обседнува со едно куче во шинтерница, односно станица за бездомни домашни животни, од кај што сака да го присвои, но има нелојална конкуренција. Пред кода таа работи на епизоди на ТВ сериите Glow, Orange is the New Black и Little America. Секојаш се стреми да долови човечки сооднос во колоквијални ситуации, да се пошегува со некој апсурд на умерен начин и да создаде приказна со големо срце и душа која ќе резонира со гледачот. Двозначаен е насловот на филмот, освен тоа што е акроним кој означува во буквална смисла дете на глуви родители, тоа е ознака во компонирањето, кај што композицијата доаѓа до своја завршница, што алудира на одлуката која треба да ја донесе пејачката во разрешницата на филмот. Може би е жанровски неоригинална творбата, но компонентите кои ги употребува се исполирани и умесно искористени. Проминентниот Sound of Metal со неговата наменска аудитивна игра со губитокот на слухот е квалитативно недостижен за овој филм, затоа што содржи инвентивни решенија на кои не се цели со овој мануфактурен продукт, чии што најистакнати уметнички аспекти се однесуваат во корелација на милието на емоционалните наличја,
до кои допираат филмовите како Leave No Trace, Shoplifters, Sorry We Missed You. Во училишната приредба има едно исилено стишување на звукот, за накратко да влеземе под кожата на родителите кои се присутни во публиката, што беше нужно за да го погледнеме светот низ нивните очи. Ако сакате да се тепате, тепајте се со откупувачите. Нашето семејство се држи заедно. Е еден од советите кои ги дава родителот на неговите деца, што е своевидна мантра на филмот, а љубовта, почита и разбирањето до кои треба да дојдат членовите на семејството, пребродува сериозни финансиски и емоционални премрежи. Популистичко дело кое умее да го загрее срцето на секој гледач, следејќи ги во чекор конвенциите и тропите на фамилиарниот филм, во кои се разлеваат емоции, кои не може да ги прикрие тишината. Ако морам да го евалуирам, тогаш Кода од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 194-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!